Здраво, Филип. Многу се зборува и дури истовремено неколку организации во овој миг зборуваат за дезинформација, за пропаганда. Колку успеавте и конкретно на овој собир овде и регионално да констатирате каква е состојбата со дезинформациите и пропагандата и кој е начинот да се бориме со неа? Па, и на конференцијата е Обштество, која што е во тек и на која што гледаме повеќе аспекти од дигиталните права, а пред се ги гледаме дезинформациите како дел од националната безбедност, односно безбедноста на општеството и во регионот и пошироко на европско ниво. Како и со разни истражувања е утврдено дека навистина имаме голем наплив од дезинформација, особено оние кои што започнаа со поголем интензитет по руската агресија врз Украина, но тие не дојдоа само од еден извор, туку како што може да се забележи, има трендови на дезинформирање кои што постојат и претходно и кои што се поврзани и со руски или проруски извори на дезинформации во Западниот Балкан или во индивидуалните земји, со преземање на дезинформации кои што одговараат на одредени центри на моќ или се служат едноставно за збунување на населението од локални политички цели или на регионално ниво. Имаме исто така пренесување на дезинформации кои што ги нарекуваме преку гранични дезинформации од една балканска држава во друга, како и други форми на манипулации кои што не мора да се одржат само лаги, туку може да се одржат било каква информација или обид да се потекнат чувства, особено негативни чувства, да се внесе раздор, да се внесе омраза, со цел да се нарушат и демократските процеси, и интеграцијата на регионот во Европската Унија или во НАТО, но исто така да се попречат напорите да се помогне на Украина на национално или локално ниво, со цел да се пасивизира населението, да се изгуби верба во демократскиот систем, да се приклони кон опцијата и кон некаква си политичка филозофија на диктатура, на владење авторитарно, која што ја промовира и Путин, но и разни центри на моќ и во регионот и околу регионот. Така, и конечно, какви механизми на борба ќе се преземат? Ето, метаморфозис конкретно работи со факт-чекинг одамна веќе. Дали тоа дава резултати? Дали е тоа вистинскиот начин? И он е низа на предавања за медиумска писменост и така натаму. Колку може да се бориме со се тоа? Секако дека може да се бориме. Ние имаме доста долгогодишно искуство во метаморфозис со проверка на факти. Тоа е специјален жанр на новинарството со кој што откако нешто ќе се објави, се проверува неговата точност и се информираат граѓаните за веродостојноста на разни тврдења, но и за генералниот контекст. Ние имаме утврдено дека проверката на факти или факт-чекингот не е доволна. Таа е необходен елемент во еден поширок систем кој што опфаќа развој на професионално новинарство, медиумски плурализам, потикнување на истражувачко новинарство, афирмација на медиумската писменост, различни пристапи за зголемување на образовното ниво на населението, било за дигитална и медиумска писменост, но и пошироко. И тоа е се невозможно без системски пристап во кој што ќе бидат вклучени сите обштествени фактори, не само новинарите, не само невладините организации, туку и државните институции, академските институции, образовниот систем, па и приватниот сектор, бидејќи на сите нас не влијат различни форми на дезинформација, не само политички, туку и комерцијални измами, дезинформации кои што се наменети за маркетиншки цели и така натака, како и дезинформации кои што индивидуалци ги креираат на социјалните мрежи и ги шират, така што е важно и сите заедно да се бориме против нив. И тоа на еден системски начин, кој што би бил и дел од еден национален заеднички пристап за градење политики на инклузивен начин, со учество на сите засегнати страни, а при тоа да се запази и заштитата на човековите права, особено правото на слободно изразување. Благодарам многу.